Со европски парите се градат капацитетите на невладините организации со цел лицата со посебни потреби се вклучат во секојдневниот живот и полесно да најдат вработување. Во проектот кој денеска беше презентиран во Штип, предвидена е и обука на представници на невладини организации кои делуваат во доменот на социјалната инклузија, како и за лицата со посебни потреби, потоа за лица во социјален ризик и лица кои долгорочно не се вработени како резултат на селективниот пристап на институциите. Па затоа овој проект сметаме дека ќе биде делотворен со самите обуки кои што ќе ги организираме, тие ќе имаат и менторска поддршка од 2 месеци, ќе можат да направат бизнис план и самите тие бизнис планови, 10, значи ќе имаме 50 учесници од кои 10 најдобри ќе имаат патување во Словенија каде што ќе можат да посетат фабрики или фирми кои што работат веќе со социјално предприемништво, ќе имаме интернационален форум на кој што самите бизнис планови ќе бидат представници бидејќи таму ќе пристигнати представници од бизнис заедницата, па може би ќе имаме и некоја конкретна соработка помеѓу самите представници на ранлива група кои што со својата идеја ќе успеат да ги анимираат представниците од бизнис заедницата. Добрите бизнис планови ќе бидат поддржани и од Агенцијата за вработување. Проектот ги вклучува источниот и североисточниот регион, односно Фондацијата за развој на мали и средни предпријатија и мултуетничката асоцијација Линде од Куманово, ќе работат на терен во општините Штип и Виница и Куманово и Крива Паланка. Обуките во рамките на проектот социјална инклузија преку социјалните медиуми, меѓу граѓанските организации и социјалното предприемништво почнуваат од ноември.